Вкупно 24 општини од Македонија потпишаа договори за вклучување во новиот циклус 2012-2013 од третата фаза од програмата Форуми во заедницата, финансирана од Швајцарската агенција за соработка и развој. Во оваа програма, во која досега се вклучија над 50% од општините во земјата, придонесе се за зајакнување на процесот на децентрализацијата започнат пред 7 години. Швајцарија повеќе години го подржува процесот на децентрализација во Македонија, а учеството на граѓаните преку овие форуми е од суштинско значење за успехот на тој процес, вклучувајќи го тука и подобрувањето на доброто владење. Форумите на заедниците се добро прифатени од страна на граѓаните и од локалните власти и се влезени во статутите на повеќе општини со тенденција да станат дел од сите. ЗЕЛС од 2010 година разви ново решение за институционализација на форумите и од тогаш наваму веќе се воспоставени во 48 општини со усвојувањето на два важни документа. И тоа предлог одлуката за измена на статутот на локалната самоуправа со која се воведува форумот како начин на граѓанско учество и предлог правилник за организирање и одржување на форуми на заедниците во општините. По нивното усвојување на Управниот одбор на ЗЕЛС, практично се воведува форумот на заедницата како уште една форма на непосредно вклучување на граѓаните во процесот на одлучување на прашање кои се од локално значење. По повод подпишувањето на договорите во Скопје беа доделени благодарници за учество на градоначалниците на 24 општини, меѓу кои благодарница доби и Општината Кочани. Третата фаза започна минатата година, зашто Швајцарската агенција за соработка и развој е издвоен буџет од 80